По неколкугодишниот целосен застој во реконструктивните интервенции врз плоштадот Методије Андонов Ченто во срцето на старата Прилепска чаршија, конечно, неделава започнуваат градежните работи за санација на кракот пред градскиот пазар. Според најавите од локалната самоуправа, оваа реконструкција треба да биде завршена за три месеци. Од споменикот на Пеце Атанасовски до основното училиште Кочо Рацин во должина од 230 метри треба да се започне рехабилитација, а воедно и реконструкција на старата водоводна мрежа со нова, со дебелина од ФИ 90 вода, водоводна мрежа, а површината е со нов плочник во некаде околу површина од 3000 метри квадратни, за кое што обезбедивме средства околу 25 милиони денари. Плоштадот Методије Андонов Ченто, денешниот современ лик, го доби со проектот од 2013 година, кој се реализираше во неколку фази се до 2015 година, пошто со промената на тогашната власт до ден денес не беше ништо интервенирано, иако дуќанџиите од старата чаршија постојано го бараат тоа, пред се заради се побројните оштетувања кои ги предизвикува времето. Јас, колку што сум запознат, има изработено некој проект за реконструкција на старава чаршија, меѓутоа, веројатно, можеби и заради финансиски причини, можеби и заради пандемијата и се, не се отпочна со таа реконструкција. Меѓутоа, сепак ја би повикал да барем да се санира. Значи, еве, овде имате една позиција пред мене, кај што дневно по еден, двајца се стопина и пајџа на плочкиве. Значи, не велам дека ако нема моќ за да се изгради нешто ново, не треба да се изгради нешто ново. Меѓутоа, барем да се санира она што е оштетено и што е опасно. Значи, може да дојде до повреди, до се. Инаку, претходната локална власт ветуваше дека целосно ќе ја реконструира старата Прилепска чаршија, а условено од барањата и потребите на дуќанџиите, кои и без тоа мака мачат да ги одржат своите бизниси. Дури за таа цел од општинскиот буџет беа издвоени 50 милиони денари, меѓутоа со проектот никогаш не се започна.